110 нови садници од јасен се засадени на повеќе локации во Штип. Работната единица Паркови и зеленило во овие три дена интензивно работеше на засадување и обновување на постоечките дрвореди, кои ќе го разубават просторот и ќе придонесат за почиста животна средина. 40 садници покрај патеката на река Брегалница, 15 садници од Сењак до Баби, 35 садници од школата Димитар Влахов до населба Баби и 20 садници од Нерното до салата Јордан Мијалков. Нема тука да застане со садењето на или обновувањето на садниците во постоечките дрвореди, но секако во некои урбани заедници во периодот што следува до март, значи, можеме да садиме садници. Овие садници се од производство од нашиот расадник и се надевам дека сите постоечки дрвореди каде има искршени и исушени садници ќе бидат обновени со нови садници од нашиот расадник.